Jeden od najdôležitých západnoevropských filozofov, predstavník na existenciálny od filozofský právec Martin Heidegger vo predsmrtnata agónia a glúpati stredný od povík do predstavnicite na filozofiata katakozmon. Nemojte da govorite za Boga. За Бога дозволете им да зборуваат боговиците. По промисла Божја и по Негов благослов ја имам таа срека да бидам роден во семејство на боговици. Зборовите на бележитиот западноевропски философ, како семе фрлено во почвата на нашето собствено семејство, никнале и родиле род. Откако знам за нашето семејство, севкупната семејна историја говори за фактот дека ова семејство постоело на овие простори, а за Бога гледајќи го, на Бога докле да му служи. Тој богослужбен литургиски однос на севкупниот живот на моите предци, кој живиот наш троичен Бог, се огледа преку се што тие во животот свој создавале, твореле и создавале, го пееле и го славеле Бога, го остварувале доксолошкиот момент од животот на личноста и на семејството како собир на живи и конкретни личности, а доксолошкиот момент во животот на личноста и на семејството како собрание на живи конкретни личности е целта и смислата на историското постоење на еден човек како личност и на едно семејство како собрание на живи и конкретни личности. Првиот човек кого што со право ќе можам да го земам за наш семеен патриарх, родоначелникот на нашето семејство, е великиот Отец на Црквата Божија, високопреподобниот архимандрит и игуман на зографската светогорска обител Калистрат Санджаковски. Благодатно богочовечкиот лик на великиот наш игуман беше причина, а по неговите стапки да тргне мојот роден татко, презвитерот на Светата Црква Христова Владимир, личност градена најстрого според евангелските репери на живење во овој свет, една чудесна богозалюбена личност, докрај Богу посветена. Еден човек кој што живееше под многу тешки историски околности за Светата Црква Божија на нашите простори и кој што со својот свето, како што веќе реков, евангелски пример, ги храбреше и ги надзидуваше душата на нашиот народ, но многу повеќе и многу посилно мојата собствена душа и личност, која што постојано беше во негова непосредна близина. Се што досега кажав за мојот чудесен духовен првородител и гуманот Калистрат и за мојот прекрасен родител презвитерот Владимир зборува за еден процес на духовно срцелиење, а генерацијски и сукцесивно присутно во нашето семејство.
А в той контекст на сърцеление и ликолиене по силата на Светиот и Животворен Дух би я ставил и мојата прекрасна баба Стефанида, која што докрај, живејќи со посвета кон животворниот и живоначален наш Бог, во плотениот Логос Божи Христос, и за време од целиот свој живот, живејќи во дружба со сите свети, зашто таа цел еден живот ги читала и ги препишувала агиографиите на сите свети на Светата Црква Христова, учествувала во тој значаен чин и процес на ликолијење по образот и подобието на нашиот создател и творец Богочовекот Христос. Ти помина низ болеста и болката и пак остана неоштетен и цел, ангелу брате. На страшни места стапна, издржа, се искачи низ мракот во ведрината и не слегуваш оттамо. Низ мене ниско мина јато гарвани во доцна есен, низ тебе јато ластовици со длабок лед во лето. Твојот амбар е пон со рубини и јасписи во кои рти музиката на сверите. А над голото стрниште на мојата душа, земне и пее хорот. Тебе каменот ти подава леп, а лебот на мојата синија одамна стана камен. Мене темен порој ми ги носи боите, и сив на колена клекнува да липа хоризонтот пред моите нозе. Тебе божилак по челото ти цути,
Nijednaš jas nestapna vojista reka, a ti negi pomesti peticite od večnata voda, ni ta se pomesti od njih. Ja spominav ni s prstenot na svadbata za Miki tolku, a ti si postojeno na patni zlatnite rudi, što blikat pod oltarot i salvenčavat. Ti pominan iz bolesta i bolkata, i pak ostana neošteteni cel, angelu, brate. Лігуванието во срцето на тврдината на самую го доживувам како влез во срцевината на една цивилизација и на една значајна култура од која што е детерминирано се вкупното моје битие. Тоа чувство не е просто чувство за една епоха и за една цивилизација, туку еден обид преку искуствата на модерната историја на уметностите од птичја перспектива субспеција Христи, да ги видам сите епохи низ кои што човештвото творештво поминувал, творечки поминувал и оставало прекрасни траги како наследство и предание од кое што и врз кое што ќе се постави битието на човекот од овие векови и на овие простори. Си спомнав на една прекрасна теза на професорот Михелис, дека историјата на уметноста ги разликува епохите и условно ги дели во зависност од присуството на човекот или на Бога во нив. Епохите во кои што човекот бил центар на збиднувањата, оттуѓен и изопштен од Бога, од него се именувани како антропоцентрични епохи. И епохите во кои што божественото битие и ипостасите на тоа битие доминирале во животот на епохата и на луѓето што ја чинеле, ги нарекува теоцентрични епохи. А во зависност од тоа која епоха преовладувала, антропоцентричната или теоцентричната, според Михелис, зависи и која естетска категорија преовладувала во дадената епоха. Во епохите каде што човекот се поставил себе си за центар на светот, преовладуваа така наречената епоха на убавото. А во епохите каде што божественото битие доминирало и човекот себе си со љубов и доброволно во сета своја слобода се ставало во негова служба, доминирала естетската категорија на возвишеното.
некои позначајни суштински одлики формално гледано помеѓу убавото и возвишеното не постојат. Меѓутоа, кога ќе посакаме истите да ги видиме со окото на духот и однатре, ќе забележиме постојање на значајна дистинкција. Убавото како естетска категорија го опфаќа надворешниот лик и убавината на надворешното од човекот и се што е дело на рацете негови. А во категориите, во категоријата на возвишеното, ако што ја има моќта, ја има силата да го асимилира убавото, секогаш се надзира оноа што е најскриено за голото око, духовната убавина, суштината, срцевината од постоењето и на личноста на човекот и на се оноа што е плод, производ на неговите креативни сили и енергии. Постојат и така наречени преодни епохи од антропоцентрична во теоцентрична и од теоцентрична во антропоцентрична. Во првиот случај човекот добива божествени димензии, а бива насила против природно и неприродно, обожуван, глорификуван, а во вториот случај Бог е подложен на еден процес на антропоморфоза, на хуманизација. И одликите на двата, во секој случај противречни, спротивни меѓу себе процеси, ги очитуваме во оние материјални добра и артефакти од историјата на уметноста, кои што ни се оставени во наследство за прекунив, читајќи ги резултатите на епохите, да учиме и себе си, и својата култура, културата на својот народ, културата на своето време, да ја артикулираме, подолжувајќи ја на еден процес катарзичен, на еден процес кој што ќе ја обезбеди трајно постоење. Еве, погледнете оваа прекрасна црква, плод на така наречената теоцентрична епоха во историјата на уметноста, каде што доминирала категоријата на возвишеното. И погледнете го оноа што е дел на човекот кој што го изневерил својата предназначеност и потреба, својата човечност да си ја предпостави себе си како почетна точка во својот живот, како појдовна точка, за не просто човек, туку нешто многу повеќе од човек, да постани и да се преобрази и докрај да го реализира образот и подобието на трипостасниот Бог. Изневерувајќи се себе си, терпејќи невидени морални ерозии, тој се движи во спротивна насока, ја губи својата почетна позиција на човек и човечност, се расчовечува и за толку поживотинува. А во него се будат сите нагони за рушење, сите деструкции. И во деструкцијата, и во чинот на рушење се чувствува творечки. Та ничкосаност на човечката природа е состојбата во голема мера
Сречавана во душата на модерниот човек, од великиот теолог на православието денес Павле Евдокимов, илустрирана со така наречениот Симиус Сапиенс, учениот мајмун, кој што со атомска бомба во раката играјќи се ни приоѓа. Според него експлозијата на таа бомба не е резултат случаен, нешто што се случи некаде во Јапонија, туку нешто што многу пред тоа се случи одвнатре во душата на тој човек, во внатрешните простори на неговиот, на тој човек, кој што откако себе си се заборави и заборави дека по најпарво ќе треба да ги освои внатрешните простори на своето битие, дури потоа он е надвор во кој што историски престојува тргна во атак и обземен од желбата да изврши невидена експанзија не само на надворешните простори, на просторите надвор од себе си детерминирани од времето и просторот на нашата планета, туку и надвор од нас. Ти помина низ болеста и болката и пак остана неоштетен и цел ангелу, брате. Јас треперев на цел дјанца, на циромасите и нивната скрбна трпеза, над невината капка роса што ја ранува и зракот, а ти ја виде без да трепнеш и секирата, чекајки да се крене дрвото и да се зарие во кревките слабини на сенката, и во темната рана над зверката без уплав надзрети, во длабоката бездна на крвта и во кладенецот над кој крвникот си го изми лицето, и пак ти остана чиста одеждата и твојот поглед сјае над невремето во кое ја спушта веста блага како брод пред потопот. Ти помина над се, се допре и остана недопре. Го извиде, поминај ни заборавот, но ништо не заборави, ни самиот остана заборавен. Не ме изведе од темните шуми на стравот, враз висорамнина на врвот мојот крик, и не ми подаде со млеко ќуп од модрите стада на созвездијата, нито запали оган да се огрее срцето во неутешната ноќ. А твојот крик одзвонува од крај на крај на семирот и ведар тунел низ кој минуваат охрабрени тагата и времето. Ти помина низ болеста и болката и пак остана неоштетен и цел. Ангелу, брате. Духоносната архитектура на православниот храм е првина на возвишената, ке речеме, духовна, внатрешна убавина од византиската богоцентрична епоха. Главни одлики на византискиот храм покрај возвишената естетска категорија се персонализмот и неговата органска сраснатост со просторот во кој што, од кој што природно никне, за да го потврди во сета негова катафатичност и да го доведе во врска со просторот однатре на градителот и оној простор кој што ги пенетрира историските димензии и детерминанти од времето и просторот на овој свети век. Наспроти византискиот православен храм, обележен со спомнатите негови карактеристики,
A kako plod pak na antropocentričnite epohi би го спомнале делото на познатиот руски архитект и уметник Владимир Татлин, а споменикот посветен на третата интернационала, кого што наспроти одликите на византискиот православен храм го одликуваат аперсонализмот, кинетизмот и оградувањето на просторот. Во тоа число би ја вредил и бескожната конструкција на Ефеловата кула од Париз. Православната црква Божја за цели пет векови веќе исчезнатата во бездните на историското минато Византиска империја. Секако, според силата на веќе спомнатото исихастичко движење. Зашто исихазмот не е мртов, не е историски документ од минатото кој што нема сила да го допре срцето на човекот. Доказ за тоа се небројените монаси исихасти, живеечки и постоечки до ден денеска, повсјуду православија. Еден од нив мене најблизок. Според крвта и плотта и според духот свет е високо преподобниот архимандрит, калистрат и гуменот на светата зографска обител од света гора Атонска. Уште од утробата на мајка си, хранет и доен со млекото натопено од крвта и телото на Богочовекот Христос во плотениот логос Божи, бил учен и воспитуван да ја возлюби невенливата убавина на Светата Црква Христова. Не ни е знаено точно кога се родил, но се родил во градот Струга и го понел името на светиот чесен и животворен крст Господен, крстан. Исклучително обдарен и по дух, и по ум, тој успел да ги заваши сите високи школи тогаш постоечки на балканските простори. Сепак, неговата љубов кон Црквата Божја, кон православните науки и уметности, неговиот исихастио центризам, а го одвел на Света гора Атонска во цутот на младоста негова. На Света гора Атонска се ставил под духовно раководство на учениот и бележит исихаст и подвижник Натанаил од Сирија. Од него, веќе од него, одлично познаваното, од калистрата одлично познаваното црковно-византиско пење до совршенство било развиено. Младиот иеродијакон калистрат Зографски се развил во крупен музиколог, композитор и псалт. Човек кој што бил способен да ги дешифрира веќе заборавените ноти од византиската музичка лествица од 12-тиот век, времето на великиот Јоан Кукузел. Но бил и човек кој што самиот компонирал оригинални црковни песни, чие значење за византиското црковно пење денес е антологиско. Отец Калистрат Зографски бил човек кој што прекрасно владеел со класичните јазици,
simultano pejkina pevnica bi ovo sostojba starogrčkite tekstovi da gi preveduva na crkveno-slovenski jazik i obratno. Ni gi ostavil prekrasnite, originalni i po prvpat v istorijata na slovenski od svet ponašeni tekstovi od starogrčki na crkveno-slovenski, a službata na sveti Kliment Ohridski, službata na sveti Naum Ohridski i službata na svetite sedmočislenici. Otec Kalistrat Zografski završil kako iguman i arhimandrit na Velikata Zografska lavra 1914. godina, predavajki go duhot svoj vo racete Božije. Голема радост на срцето и веселие на душата моја представуваше мојата жива средба со него при една моја посета на зографската монашка костурница. На централно место беше поставен черепот, но отец архимандрит Калистрат и врз белината од коските на черепот со црвено мастило беа испишани неколку значајни податоци за него. Неговата архимандритска и гуманска функција, податокот дека е роден во Струга, но не и кога, и податокот за неговата историска кончина. Имав чест черепот на мојот роден дедо и духовен татко на нашето семејство, а да го држам во своите собствени дланки. Ти помина низ болеста и болката и пак остана неоштетени цел. Ангелу, брате, мојата ружа отиде и на свадба и на закоп, ја крена прозрачна тежината во латиците, ја опеа глината на Адам и реброто од кое вивна Ева, и потоа го спушти длабоко во кристалот на минералите, да сјае лицето на убавината во мракот, а твојата ружа во синиот бокал на небесата салцути вечна и невене. На средина од срцето на Бога таа расне високо и од време на време салсоспа мирис од неа. Се стронува во првата венчелна ноќ на љубовниците и легнува во темниот бунар на нивниот бакнеш. Моите клепки се тешки за сон, а ти не излезе од сонот ни за миг и ниту ме остави буден, ниту ми даваш да заспијам. Моите зеници потемнеа од умор на пат кон далечините, а твоите зеници се неуморни пчели што го собираат црниот мет од ливадите на бескрајот и го престоруваат во светлина. На незината златна гранка ја оставам душата да сјаи и да трепери ко лист на провевот над звездите, на дофат на твојот поглед. Ангелу, брате, ти помина низ болеста и болката и пак остана неоштетени цел. Ангелу, брате, богомислениот универзум на византискиот комонвелт моќно се пројави во историјата на цивилизираниот свет преку исихастичкото движење. Исихазмот не е суштинска новина на Светата Црква од исток. Тој само доктринерно го санкционира молитвениот живот на Светата Црква Божија, незиниот закон на молитвата, Lex Orandi, и незиниот закон на верата, Lex Credendi. Како таков пројавен од самите почетоци на историската црква Божија во делото на великиот египчанец Антоний
Филики и таткото на монасите, во делото на великите сирийци Исаак и Ефрем, во делото на великиот палестинец Йоан Листвичник, се до великите подвижници и татковци на исихастичкото движење на балканските простори, а чий епицентар беше Света гора Атонска, Свети Григорий Палама и Свети Григорий Синајски. Фундаментален термин на исихазмот е грчкиот поим исихија, кого што би го понашиле со молитвено тихование. А во молитвеното тихование светите исихасти со умот свој се симнувале во бездните од срцата свој за посилата на молитвата и изговарањето на името на Богочовекот Иисус да ги освојат внатрешните простори на личноста. Исихастичкото движење незгаснато постои до денес и неговото значење е вистински универзално. Универзалноста на исихазмот од Свети Палама до денеска се огледа во моќта негова да ги проникне сите домени на човечкото творечко постоење и живеење во светов. Од него се проникнати благословените и свети православни уметности, архитектурата, ликовната уметност, музичката уметност, философијата, теологијата, поезијата и литературата. Бележитиот истражувач на византиската естетика Виктор Василевич Бичков за естетиката на исихазмот вели дека ги вклучува сите шест нам денес знаени естетски категории: убавото, возвишеното, милното, трагичното, комичното и грдото. Со тоа што тој забележува дека првите три естетски категории ја имале таа сила да доминираат во одредени епохи од културната историја на византиските народи. Тоа се случило со убавото, со возвишењето и со милното, додека пак грдото, трагичното и комичното само напати и секогаш во служба од една од трите први естетски категории се ставале во служба. Во исихастичката доктрина за убавото клучна улога игра грчкиот поим калус. Значењето на терминот калус е сугубо. Калос има значење на убаво, но и на добро. Оттука произлегува и ставот на византиското богомислие кон естетските вредности, дека не можат да се бараат надвор од етичките, како што убавото не постои надвор од доброто, но и етичкото тешко е да ќе се бара и ќе може да се најде надвор од естетското, односно доброто надвор од убавото. Ваквиот третман кон убавината го имал великиот Достоевски, кој што пак калос го идентификува со личноста на Богочовекот Христос, тогаш и таму каде што вели
дека убавината ќе го спаси светот. Троедини Боже, од врага ослободи, аждар прободи, со зрак од око и звезда. Срце и амбар Божи наполни, дете в утроба и колепка благослови, очисти, од морја капка поштаркај, ослободи образ од солза. Планини во гердан поврзи, градови во вознесение покрени, од корен темен и керст керни, воведи во вселенско видение народ македонски, Атинум, Белградем, Цариградем и Софијем болним, од изопачение соседах одврати, очисти, Илјадием гласом страдание и униженија, ангела својего вознеси, дома воведи. Thank you.